Сме собрани во училишто СОУ Димитар Влахов, по вклучување на задниот дел од училиштето, тоа е поголема површина, 1260 квадрати. Само овој дел во нашето училиште не беше поплочен, па некако грубеше, а сега училиштето е комплетно уредено и нема место кој што не е добро средено. Покрај ова, ние поставуваме во паркот и канделабри, каде што тие ќе бидат нови канделабри, отстранувајќи ги старите дотраени канделабри. Покрај тоа, во оваа година направивме и ракометно игралиште, кој што беше исто така со од средствата на општина Струмица. Фасадирање на училишната зграда, донесување нови 24 ЛЦД проектори, кои што ги добивме овие денови и ќе бидат поставени во секоја училница за да можат подобро да изведуваат наставата наставниците. Покрај тоа има уште многу работи, но кога ќе биде сето тоа комплетно, ние ќе имаме и едно посвечена манифестација, каде што ќе биде поканет градоначалникот и општина Струмица да биде свечено отварање. Заборавив да кажам дека овде ќе биде извршена комплетно и гасификација на спортската сала.